Кога ќе се спуштате по магистралниот пат низ падините на Пелистер, ќе го здогледате Ресен, а потоа и дел од Преспанското езеро. Ќе наидете помалку на крстопат. Десно е патот за Ресен, право се оди за Отешево преку село Царев двор. Под село Асамати, до самиот брег на Преспанското езеро, е малото црквиче посветено на Свети Архангел. Од зачуваниот запис, што се наоѓа во олтарниот простор, дознаваме дека црквичето е живописано во 1636 година. Тука се зачувани неколку композиции и одделно ликови на Свети Атанасиј, Свети Василиј, Свети Јован Златоуст и Свети Григорија. Тоа се архиереи, представници на божествената литургија. Зачувани се исто така и композициите на Благовештението со ликовите на Свети Архангел Гаврил и Света Богородица. Во самата ниша на апсидата е представена Богородица ширшаја, со Христос пред себе, а над неа е композицијата Вознесење Христово. Од зачуваните фрески може да се констатира дека зографот има високи уметнички дострели за времето во кое создавал. Ќе го напуштите рибарското село Асамати и ќе го продолжите патот на југ. На бргу ќе наидете на патоказна табла на која пишува село Курбиново. Ако се решите да ја видите Курбиновската црква Свети Ѓорѓи, со убавите фрески од крајот на 12-тиот век, тогаш ќе поминете ни сред село и ќе се упатите на исток. Ќе стигнете набргу до црквата Свети Ѓорѓи. Ако доаѓате прв пат, а многу сте слушали и сте читали за фреските во оваа црква, нејзиниот надворешен изглед нема да ве импресионира, затоа што е обична градба со покрив на две води, без купола и без декоративни фасади, како што ги граделе во овој период, како што е, например, Нерези кај Скопје. Влегувате во црквата. Вашиот поглед веднаш ќе се задржи на олтарната апсида. Тука, лево од конхата, е Архангел Гаврил од композицијата Благовештение. Каква елеганција, каква витост и движење гест со испружената десна рака за благослов кон Богородица на која носи блага вест дека ќе роди Син Божји. Погледот му е кон Богородица, која фрескописецот ја насликал десно од конхата, како седи на богато украсен трон. Таа е свртена кон Архангел Гаврил. Тука, во олтарниот простор на Тимпанонот, е Вознесението Христово со 12 апостоли, поделени на две групи. Деталите од нивната облека говорат за префинет авторски ракопис. Апостолите се во живи движења, со кренати раце и поглед кон Христа. Тој се наоѓа над нив, представен во Мандорла, како се вознесува на небото по 40 дена од неговата смрт и воскресение. Во средината на конхата е Богородица со раширени раце. Лево и десно од неа се архангелите Гаврил и Михајл. Двата тесни отвора на бифората фрлаат блага источна светлина врз олтарната трпеза. Воскитено ќе го задржите погледот и кон Марија и Елисавета насликани на јужниот зид на дел од волтарот. Тие се во преградка, чин на нивната близкост. На просторот во наосот, исто така, на јужниот зид, е и Рождество Христово со многу сцени, меѓу кои овчарот со крлукот и ведрото на рамо и овци. Погоре дете што свири на кавал. Сите одат да се поклонат пред новороденчето. Погледот ќе ви се задржи уште на многу представи од животот на Христа. Неговото крштевање на реката Јордан од страна на Свети Јован Крстител. Влегувањето на Исус Христос на магаре во Ерусалим, со луѓе во портата. Деца качени на палмата пред зидините на Ерусалим. И другите две деца кои пред Христа постилаат алишта. Од Христовите чуда, тука е композицијата Воскресение Лазарево, каде што Христос со испружена рака кон мртвиот Лазар вели: „Стани, Лазаре, Христос те вика“. Пред излегување од црквата ќе јас догледате големата композиција Успение Богородично, со представата како лежи Богородица мртва на одарот. Над неа е Христос со незината душа, представена во облик на мало дете. Тој е со тажен поглед кон мајка си. Многу народ тажи за Богородица. Тажат и ангелите кои ја надлетуваат Богородица. Ја напуштате црквата Свети Ѓорѓи од Курбиново со силни впечатоци за зографот што останал анонимен, но оставил големо и неповторливо уметничко дело, високо оценето во светската литература. Го продолжувате патот кон Сливничкиот манастир. На бргу пред вас е малата населба Претор, познато летувалиште на Преспанскиот брег. Вниманието ќе ви го сврти едно мало црквиче, што се наоѓа веднаш под патот. Неговата источна фасада ќе ви каже дека станува збор за стара црква, поради декорацијата со камен и тула. Ова црквиче се вика Калуѓери, некогашен метох на Сливничкиот манастир. Тука манастирот имал чифлик со многу ниви, лозја, овошни градини и добиток. Во црквичето имаше видливи остатоци од фрески, а денес под руираниот малтер веќе не се ни надзираат. На малиот иконостас можеше да се видат стари икони од 17-тиот век, од кои една од нив, Свети Јован Крстител, беше застапена на изложбата во Париз во далечните 50-ти години. На бргу го напуштати црквичето Калуѓери за да го продолжите патот кон село Сливница и Сливничкиот манастир. Предна се крани со песочните привлечни плажи. Поку со возење ќе свртите лево по асфалтниот пат и на бргу сте во село Сливница, ушто дамнина познато како Бечалбарско село. Впрочем, како и повеќето преспански села. Тука во дворот на љубезните домаќини Нечовски, земате малку здив, навраќајќи се накусо на минатото на Сливничкиот манастир и прелистувајќи ги патните белешки од 1933 година на прилепчанецот, патописец и љубител на старите цркви и манастири, Георги Трајчев. Тој во неговата книга «Манастирите во Македонија» мошно импресивно ги бележи своите впечатоци. Недалеку од село Сливница, манастирот Света Богородица е придушен во густите дамбови шуми. Патот на целото води крај бујната река, која стрмно се спушта од пелистерските падини, минувајќи покрај самиот манастир, за да стигне распенета до езерскиот брег. Манастирските згради се незабележливи за окото на патникот. Тие се видливи само тогаш кога човек ќе стигне до нив. Конаците од сите 4 страни се оградени со високи ѕидови од камен. Во манастирот се влегува низ 2 големи и 2 мали порти. Големите се од западната и од јужната страна. На западната страна има обновена зграда од пред 30 години од тогашниот игумен монах Гаврил. Таа има 8 одаи горе и чардак. На северната и на источната страна има конаци со одаи, чардаци, оджаци и со визби, а долу со ѕидена печка и јахар. Јужно има 2 големи чардака со недовршени одаи, а долу маѓерница, кујна, со огромен камин и лажици, црпалки, зимник со големи бочви, кои собираат до 100 товари гроздје. Со покупнината на манастирот можат да се послужат над 100 души. Пишува Георги Трајчев и продолжува. Недвижниот имот исто така не бил мал. Манастирот имал голем број ниви, ливади и лозја во околните села. Во село Претор имало чифлик при метох од Калуѓери со лозја за 60 товари гроздје и со ливади до 30 коли сено. Исто како и во селата Сливница, Курбиново и Цапари. А во Битола имал 2 дуќана во Влашка чаршија. Манастирот имал маслинови дрвја во Елбасан, од каде што постојано се праќало масло со товари. Манастирот имал и жива стока, кози, овци, крави, волови, свињи. Својот запис од пред 66 години Георги Трајчев ќе го заврши со информацијата дека во постаро време манастирот го управувале влахоелините од село Маловиште, а денес од околните села Сливница, Претор и Курбиново. Манастирот бил еден од најбогатите во тој крај, но подосна бил ограбуван, опустошен и напуштен. Кога во 50-тите години го посетивме Сливничкиот манастир, ќе ви раскаже пак еден од вашите сопатници. Патот од село Сливница до манастирот беше обична патека што водеше покрај рекичката што доаѓа од кај манастирот, односно од падините на Пелистер. Беше доцна есен и од подалеку го забележавме манастирот. Во манастирскиот двор владееше тишина. Немаше оградни ѕидови, немаше ни манастирска порта, ниту конаци од јужната, западната и од северната страна. Само на источната страна од манастирската црква имаше урнати конаци, со паднати врати и прозорци, расфрлани по земјата и се наоколу обраснато во дрвја и во грмушки. Само чешмата постојано жубореше со пивката студена вода од пелистерските извори. Дека овде никој не дошол, се гледаше по јаболковото дрво што беше накитено со црвеникаво жолти плодови. Колку имаше на гранките, толку имаше попаднато на земјата. Немало кој да ги собере. Се добиваше впечаток дека се наоѓаме во рајската градина пред забранетото јаболково дрво, од кое се огрешиле Адам и Ева, па затоа биле изгонети од рајот. Ќе заврши вашиот стручен сопатник. Да, така било некогаш пред 66 години според записот на љубопитниот Георги Трајчев, односно пред 49 години според белешките на потписникот на текстот за оваа емисија, но денес е многу поинаку. Цело Сливница до манастирот Сливнички води нов криволес пат, низ дабова шума, погоден за возила. Кога ќе стигнете пред манастирскиот комплекс, ќе ви се отвори двокрилната железна манастирска порта, над која пишува Света Богородица. Поставена е на јужната страна на манастирот, како главен влез во манастирскиот двор. Веднаш ќе ги забележите новоизградените оградни ѕидови што го обиколуваат манастирот. Ги нема старите конаци, а обновени се само оние на источната страна. Тие се со многу одај опремени за удобен престој. Големата трпезарија е подготвена да пречека повеќе гости, било за време на славата на манастирот, било за престој на групи ученици или љубители на културното наследство. Дарежливоста на жителите од Сливница, Крани, Асамати, Претор, Курбиново и други села придонесла во обновата на оградните ѕидови на конаците, како и на трасирањето на патот. Меѓу најзаслужните во прибирањето средства и организација на работите е неуморниот и енергичен Божин Нечовски Бошко, жив летопис на манастирот. Во манастирскиот двор, од чешмата, со векови наназад, постојано тече пивка планинска вода. Еве го и јаболковото дрво кое не е веќе тоа што беше пред 49 години. Сега е со застарено стебло, со спечени гранки и без плодови. Опасноста значи од истерување од рајот не постои. Тука, среде манастирскиот комплекс, е црквата посветена на Света Богородица, со доградена припрата на западната страна и со затворен трем, над кој се виши камбанаријата. Манастирската црква е изградена и живописана во 1607 година, за време на игуменот јеромонах Никанор. Годината е напишана со букви што имаат нумеричка вредност, а кои со посебно научно дешифрирање ни ја даваат бројката 1607. Овие податоци ги дознаваме од зачуваниот надпис, кој е испишан над влезот во црквата од натрешната страна. Надписот, меѓу другото, не информира дека изволением Отца и са поспешением Сина и савршением Свјатого Духа и сии божествени храм пресветеј владичице наше Богородице сагради се и пописа се трудом и са почитанием и настојанием Кир Никанур, еромонах, егумен монастирски. Како дарители ктитори, во надписот се споменуваат повеќе лица од различни места на Македонија. Посебно место на овој список во надписот му припаѓа на граѓанинот Мирјанин Михајло Петков од Битола, кој дал 9000 гроша, тогаш во злато. Покрај Мирјани, што значи обични луѓе, граѓани, како дарители во списокот се споменуваат јеромонасите Теодул, Мелентиј, Вартоломеј, а потоа монасите Макарий, Никодим, Никифор и Стефан, ѓаконите Ксенофонт и Сидор. И на крајот од надписот се вели: Бог да ги прости, амин, што би значело дека не го доживеале живописанието на црквата кога е направен и овој запис. Интересно е да споменеме дека во олтарниот простор на северниот зид, понарачка на главниот дарител и ктитор Михајло Петков, е насликан портретот на Купен, син на Михајло Петков и настојна од Битола, кои повторно се споменуваат за ктитори во надписот што е испишан кај нивниот млад син Купен. Надписот гласи: Представи си ја раб Божи Купен в лето 1599. Син Кир Михајлов, истојне од града Битола, ктитор манастирски. Синот на Михајло истојна од Битола Купен, според надписот, умрел во 1599 година. Представен е како младо момче во цел раст со декоративна црвена горна облека, односно во световна свечена долга облека, која одспреди, по средината, е со ред бели копчиња. Тој во двете раце држи бела шамија. Фреските во олтарот се сликани повеќе во становената шема од претходните векови. Најздола, во олтарната апсида, се представени светите архиереи како учесници во божествената литургија, со бели фелони, а на нив многу црни крстови. Тоа се свети Атанасиј и свети Василиј од едната, а свети Јован Златоуст и свети Григори од другата страна на конхата. Над нив е монументалниот лик на Света Богородица со малиот Христос пред неа. Во наосот на црквата се насликани портретите на светите војни Свети Прокопи, Свети Нестор, Свети Димитрија и Свети Ѓорѓи. Но тие не се облечени во војничка облека, додека Свети Никита, Теодор Тирон и Теодор Стратилот се со благородничка облека, наметка и бели раскошни капи. Тие враце држат жезол. На јужниот зид се ликовите на мачениците и спосниците, меѓу кои и Свети Евтимиј, сите представени во монашка облека и во цел раст. Видно место во наосот на црквата заземаат представите на Свети Петар и Павле, Христовите апостоли, живописани еден спроти друг меѓу две слепи ниши. Апостол Петар е на јужната, а апостол Павле на северната страна од наосот. На западниот зид е фреската на Архангел Михајл со меч во десната рака, со панцирна облека и со барокно насликана црвена наметка. Десно од влезот во црквата, страна од јужниот зид, се насликани цар Константин и царица Елена во раскошни одежди. Фреските во наосот на црквата го илустрираат со повеќе сцени и композиции животот на Богородица и на Исус Христос. Раѓањето на Богочовекот е на јужниот зид. Чудата негови, страдањата, па се до неговото распетие и воскресение се исто така во наосот на црквата. Во црквата значајно место му припаѓа и на стариот иконостас, кој од времето кога таа била изградена и осликана, а тоа е почетокот на 17-тиот век. На иконостасот се поставени престолните икони на Света Богородица од левата страна од царските двери, а на десната е иконата на Исус Христос. Видно место заземаат царските двери што се изработени во плитка резба, и тие му припаѓаат на истиот период. Во горниот дел на иконостасот е поставен големиот крст со распетие Христово. Крстот е изработен во резба и е сличен на крстовите што биле работени кон крајот на 16-тиот и почетокот на 17-тиот век. Со сите карактеристики за тоа време, како што се, например, крстовите од Полошкиот манастир Свети Ѓорѓи Тиквешко, од Топличкиот манастир Свети Никола, од Слепчанскиот манастир Свети Јован Крстител, од црквата во село Ореовец Кичевско и од црквата Свети Ѓорѓи Победоносец во село Рајчица Дебарско. И покрај бурните времења во минатото, големиот крст во Сливничкиот манастир е во добра состојба, физички неоштетен. Со најновите конзерваторски зафати од страна на конзерваторите од Републичкиот завод за заштита на спомениците на културата, големиот крст позлатен стои врз иконостасот со сиот сјај како најубав декор. Во 1612 година, по 7 години откако била изградена и живописана манастирската црква, на нејзината западна страна е доградена припрата. За ова доградување и осликување на внатрешните ѕидови е зачуван надпис, во кој се содржани податоците. Согради се влето 1612, а владичествуваше тогда Кир Матеј. Во припратата на црквата не восхитуваат многобројните сцени и композиции на зографот Никола, кој својот подпис го оставил во нишата, каде што е представена Богородица над влезот во припратата од надворешната страна. Зографот во припратата го раскажал животот на Богородица, односно ги осликал песните посветени на Богородица. Тие химни се содржани и спеани во повеќе икоси и кондаци на богородичиниот акатист. Во четвртиот икос на северниот зид е представена Богородица како лежи врз родилната постела и е со поглед кон новородениот син ставен во луѓка. Тука е и Јосиф, групата ангели и моментот кога го бањаат малиот Христос. Над него лебди ангел, што му се јавува на овчарот, носејќи ја веста дека се родил Синот Божи. Во петиот икос и петиот кондак на фреската се прикажани мудреците од исток, нивното поклонение и враќањето во Вавилон. Ним им се јавува ангелот кој со раката покажува над звездата од исток. И ангелот и конјот се во силна пурпурна боја. Над главата од ангелот е испишан текстот: Боготечну звезду видевше. Тројцата мудреци се насликани во моментот кога влегуваат низ градската порта на Вавилон. Бегството Маријино во Египет е содржано во шестиот икос. Богородица е со малиот Христос, јавната на магаре, а во раците пред себе го држи Христа. Магарето го води Јаков, кој во едната рака држи стап. Одзади оди Јосиф. И така во горните партии на сводот од припратата се редат повеќе сцени од акатистот, односно житието на Светата Христова мајка. Покрај акатистот во припратата на црквата видно место зазема композицијата на светите седмочисленици. Светите седмочисленици се насликани фронтално, во цел раст и наредени еден до друг, за разлика од повеќе места каде што се групирани. Овде во Сливничкиот манастир се наредени Ангелари, Горазд, Климент, Кирил и Методи, Наум, Сава и други. Едни од нив се со архиерејска горна наметка, а други со монашка. Пред да ја напуштите припратата и манастирската црква, уште еднаш ќе го задржите погледот на големиот крст со распетието Христово, кој со векови стои горе на иконостасот и не му упатува порака за спасение на човекот, а зашто го даде својот живот и беше раснат на крстот во местноста Черепница на брдото Голгота над Ерусалимските ѕиdoви. Во Библијата е запишано: Распнете го, распнете го, извикува еврејските свештенички главари пред Пилата. Така какво зло направил овој човек, рече Пилат. А кога дојдоа на местото Черепница, на брдото Голгота, близу Ерусалим, го распнаа Христа. А Исус рече: Оче, прости им, оти не знаат што прават. Вашето љубопитство би го привлекле и старите манастирски книги, но нив нема да ги најдете. Ги нема старите евангелија, старите ракописи и папируси. Тажна е историјата за сите тие свети книги што ги поседувал Сливничкиот манастир, затоа што по наредба на охридскиот грчки владика и деспот Мелетиј, сите црквено-словенски книги и ракописи што биле скриени во манастирските бочви, цела недела гореле за да бидат уништени за вечни времења. На излегувањето од црквата и припратата ќе се најдете во затворениот трем. На источниот зид од тремот, на поранешна фасада на припратата, се наоѓаат фрески од 1612 година. Време кога била зографисана припратата, а од истиот зограф Никола, кој го оставил својот подпис кај ликот на Света Богородица над влезот. На овој источен зид од Тремот ја видите големата композиција на Страшниот суд или второ пришествие Христово на земјата. Централно место му е дадено на Исус Христос, кој седи на трон и суди. Тие што правеле добро на земјата ги праќа во рајот, десно од него. Тие што правеле зло на земјата ги праќа во огнената река каде што се вечниот бол и страдањата. И пак во Библијата ќе биде запишано: а кога ќе дојде Синот човечки во својата слава и сите свети ангели со него, тогаш ќе седне на престолот на славата своја и ќе се соберат пред него сите народи, па ќе ги оддели едни од други, како што овчарот ги одделуваше овците од козите. Тие што правеле зло ќе одат во вечна мака, а праведниците во живот вечен. Напуштајќи го манастирскиот комплекс со силните впечатоци од се што видел, посетителот помислува повторно да дојде. Се враќате по шумовитиот пат и се наоѓате на целото Сливница. Застанувате за миг на височинката на целото и ја гледате езерската ширина през Панското езеро. Сред езерото, како букет, стои островот Голем град. Овде, во оваа убавина, се споиле Божиот дар и дарот на природата. И не случајно. Ете лево, во далечината на езерото, е мала преспа, каде што македонскиот цар Самуил го изградил својот царски дворец и посакал тука да биде погребан. Долу е селото Сливница, а десно од него новоизградена црква на која сите селани се радуваат. Потаму е крани со најубавите песочни плажи на Преспанското езеро. Од другата страна на езерото се Стење и Отешево, а понатаму и село Пустец, од каде што биле Михајло Петков и еромонахот Никанов, ктитори кои дале голема помош за изградба на манастирската црква во 1607 година и се запишани во веќе споменатиот надпис во црквата. Над езерото од западната страна се издига планината Галичица, која ги одвојува двете езера, Преспанското и Охридското. Денот веќе одминува, а сонцето заоѓа зад високите гребени на Галичица.